А состојбата во Шпанија ја анализираме со новинарот и аналитичар на телевизија Нова Исмет Кочан. Исмет, добре дојде во студиото на телевизија Нова. Каталонија се прогласи за независност, Мадрид ја укинува. Каков развој на настаните очекувате? Денес се случи најнепосакуваната варијанта за Шпанија и за Европската Унија. Сепаратистичката влада на Карлес Пучдемонт, како и што се очекуваше, прогласи независност. Официјален Мадрид и десничарот, премиерот на Шпанија, Маријан Рахој, та не го прифаќа, така да сега би рекле Пандорината кутија е отворена. Господ знае од неа се што ќе излезе, меѓутоа од Мадрид се закануваат дека одлуката на каталонскиот парламент денес или утре Уставниот на суд на Шпанија ќе може да ја прогласи за невалидна, значи за незаконита, и тие велат дека ќе преземат директна контрола на власта врз Каталонија. Што значи тоа? Тоа значи дека тие пред се ќе преземат директна контрола врз полициските сили, врз финансискиот систем, значи на друг начин ќе се суспендира практично и каталонскиот парламент. Значи имаме една вонредна состојба, имаме одлука и имаме расположение на еден дел на каталонци, но морам да кажам, тоа не се сите каталонци. Она што се случи на референдумот пред 2-3 недели, тоа беше еден референдум одржан во вонредни околности, значи со употреба на полициска сила, со тепање, со пендреци, таму имаше се и се што, имаше еден сумњив, прилично сомнителен процент на излезност, на кој се добија тие резултати какви беа, и значи имаме одлука на социјалистичката влада на Карлес Пучдемонт да се тргне кон независност. Но сега се постава прашање што ќе стане. Навистина е тешко да се процени, бидејќи има повеќе опции, една мирна Каталонија, без оглед што таа посакува, еден дел, добар дел на каталонци посакуваат независност, но таму немавме немири, немавме дури ни репресија на централата од Мадрид врз каталонците. Тие едноставно дел од каталонците посакуваа своја посебност, една поголема автономија која ескалираше со барање за независност. Така, Сенатот на Шпанија му даде дозвола на премиерот Рахој досега невидена мог да воведе директна власт во Каталонија неколку минути откако попладне во регионалниот парламент изгласа воспоставување независна република, и дали ваквиот потек може да предизвика дополнително насилство на улиците? Се е можно. Видите, сега значи имаме одлука на Мадрид, која едноставно народот кој излезе на улици може да не ја почитува. Може да има граѓанска непослушност и се би било добро доколку заврши на тоа, но работата може да ескалира и понатаму. Имаме, да не заборавиме, во Мадрид на власт една десничарска влада која не е подготвена да прави преседани, бидејќи доколку направи преседан со Каталонија, тука веднаш би се подредиле пред се Баскија, па и низа други шпански провинции, кои се расположени дали автономашки, дали во правец на независност. Но, па велам, дај да почекаме што ќе биде, но во секој случај ова е еден јако непријатен момент, колку за Шпанија, толку и за Европската Унија. Многу се симптоматични зборовите на председателот на Европскиот совет, Доналд Туск, кој повтори дека е ова внатрешно прашање на Шпанија, но меѓу редови, кој знае меѓу редови да чита, тој практично порача дека сега владата во Мадрид
ne bi smela da ги употребува, значи силата, би требала пред се да употребува силата на аргументите, а не аргументите на силата. Значи, меѓу редови таа најавува, повикува на мир, на ладнокрвност, значи работава со ладни глави да се развива, но ете големо е прашање како тоа и на кого тоа во оваа ситуација може да му успее. Освен во Шпанија и во другите европски земји има некако тенденција за отцепување. Дали и колку Европа е разнишена од овие повици за отцепување? Апсолутно, она што се случува во Каталонија и што допрва може да се случи, макар да видите, ова што каталонскиот парламент прогласи независност, тоа се уште не е независно. Значи, ово отворање на прашањето за независност, сега каталонскиот парламент и воопшто Каталонија ќе мора да преговара со Мадрид за независност. Тоа е отприлика нешто како, да речеме, развод на брак. Па видите, сега мора да се дели движната, недвижната и недвижниот имот, па децата, па и се што доаѓа во бракот. Но да се вратиме на оној страф што го има Европската унија. Европската унија е разнишана со низа проблеми. Таа проживува една длабока криза и на неа најмалку што посакуваше и требаше вакво нешто, бидејќи има многу автономашки, сецесионистички жаришта во Европа кои, ете, само чекаат еден погоден момент. Ако се сеќаваме, минатата недела во Италија беа одржани автономашки референдуми во Венето и во Ломбардија. Тоа се оние најбогатите, не случајно, значи најбогатите делови на Италија кои децени наназад заговараат поголема автономија и зашто да не во еден погоден момент некаква независност. Од што секако Европската унија многу се плаши. Исмет, ти благодарам за овој разговор и оваа анализа. Тоа беше разговорот со Исмет Кочан околу состојбите со Шпанија. Одиме со джингл и потоа продолжуваме со останатите вести.